Покрај вчерашната модна ревија одржана во Средното општинско училиште Ѓорче Петров и во Прилепската гимназија Мирче Ацев, денеска се организираше ваков настан, на кој настапија повеќе модели со креации изработени од рециклирачки материјали. Како и минатата година, оваа образовна институција се вклучува во натпреварот Trash Fashion за најдобро изработени модели од реупотреба на материјали, кој се организира во сите средни училишта на ниво на цела Македонија. Учествуваат оваа година осум тимови кои што изработуваат модели од рециклирачки материјали. Победникот, тоест тимот кој што го сработил најубавиот модел, оди во Скопје на 5.6.2016 година. Тоа е се еден вид на финале каде што се избира најубавиот модел на овој Trash Fashion. Зедовме учество со уште две мои другарки од класот. Направивме креација. Годинава требаше да личиме на лик од некој цртан филм. Тој што ќе победи денес на училишната ревија ќе оди на државниот натпревар во Скопје. Па се надевам дека убаво ќе изгледаме. Младите ученици заедно со професорите и годинава ја покажаа својата креативност во светот на модата, и тоа со користење на рециклирачки материјали кои не се користат при изработка на облека. Целта на оваа манифестација е да го потенцира значењето на рециклирање материјали како еден од најзначајните фактори за зачувување на здрава животна средина.